Добре дојдовте во новото видео од YouTube каналот Германски јазик онлайн. Ако сте нови на каналот и ова е првото видео што го гледате, ќе ве замолиме да кликнете subscribe, за да ги гледате видеата кои веќе се имаат снимено, како и за видеата кои ќе се снимаат во иднина. Во ова предавање ќе учиме за втор дел на предавањето за зборови со двојно значење во германскиот јазик. Ако се уште не сте го гледале првиот дел, гледајте го за полесно да го сватите ова предавање. Ова предавање главно нема да ни содржи граматика, туку ќе содржи само зборови и реченици кои ќе ги вежбаме за збогатување на вокабуларот. А сега да започнеме. Што треба да повторите за полесно да го научите ова видео? Единствено што треба да повторите е првиот дел од истото предавање. Видеото можете да го најдете на каналот на YouTube во плейлистата со предавања за ниво B1. Како зборови со двојно значење, прв дел. Како што кажавме, во ова видео ќе учиме за Wörter mit Doppelbedeutung или зборови со двојно значење. Да започнеме. Што се тоа зборови со двојно значење во германскиот јазик? Некои зборови во германскиот јазик имаат повеќе значења, исто како што имаме и во македонскиот. Овие зборови со друго име се нарекуваат и дихомониме или хомоними. Дали хомонимите се комплетно исти зборови? Во еднина се пишуваат, читаат и изговараат исто. Но множината може да им се пишува, чита и изговара исто или да им биде различна. Ќе видиме неколку примери. И покрај тоа што се многу слични зборови, овие зборови имаат различно значење. И членот, важно е да запаметете дека можно е да им е ист или различен, но најчесто членот им е ист. И за ова ќе видиме некои примери. Да видиме пример за почеток. Зборот die Karte може да има повеќе значења од типот на карта за играње, билет карта или географска карта. Овие три зборови се пишуваат, читаат и изговараат исто во еднина, членот им е ист, но имаат различно значење. А сега ќе извежбаме многу други примери кои не сме ги извежбале во првиот дел од ова предавање. Zum Beispiel. Прв збор кој ќе го учиме во ова видео е der Umzug или со значење преселба и der Umzug што има второ значење парада. Во множина die Umzüge преселби и die Umzüge паради. Значи на овој збор и еднината и множината им е иста, иако има две значења. Да видиме по еден пример за двата зборови. Er hatte von dem Umzug gar nicht bemerkt. Тој баш ништо не забележа од преселбата. Втора реченица, ihr solltet jetzt mit dem Umzug anfangen. Вие треба сега со парадата да започнете. Следен збор. Во еднина, die Lösung, решение, и die Lösung, растворувач. Во множина, die Lösungen или решенија и die Lösungen или растворувачи. Значи и на овие два зборови членот им е ист, еднината им е иста и множината им е иста, но имаат различно значење. Да видиме пример.
Das ist die Lösung des schwierigen Rätsels. Ова е решението на тешката загадка. Das war die beste Lösung mit Wasser. Тоа беше најдобриот растворувач со вода. Одиме на следен збор. Die Stärke, сила, збор кој веќе го имате сретнато во претходните видеа. И die Stärke, второ значење, му е скроп. Како множина die Stärken, сили или скробови. Значи еднината и множината им е иста. Die Legion ist auf voller Stärke. Легијата е во полна сила. Пример со другиот збор. Мила hat den Kuchen mit Stärke gemacht. Мила има колач со скроп направено. Следен збор. Не има многу значења. Der Absatz може да ни значи талог, поглавие, подпетица, пасман или став. Овој збор има 5 значења, а може би и повеќе. Множината кај сите овие зборови е иста. Die Absätze, како поглавија, подпетици, пласмани, ставови и слично. Да видиме некои примери. Der restliche Absatz entfällt. Останатото поглавие е изоставено. Ich habe gegen diesen Absatz gestimmt. Јас имам против овој став гласано. Одиме понатаму збор со тројно значење. Der Schirm значи екран. Исто der Schirm или der Regenschirm, чадор, и der Schirm или der Lampenschirm е абажур од столна лампа. Да прочитаме примери. Und dann habe ich meinen Schirm geöffnet. И тогаш го имав отворен мојот чадор. Jedes Mal, wenn ich spreche, sehen Sie es auf dem Schirm. Секогаш кога јас зборувам, го гледате тоа на екранот. Следен пример исто така со тројно значење. Der Stempel е збор кој веќе го имате сретнато до сега и значи печат. Но може да има второ значење како дамка или трето значење како пестилка од цвет. Да видиме примери. Прво како печат. Wir wollen in dieser Diskussion Stempel aufdrücken. Ние сакаме на оваа дискусија печат да ставиме. Der Stempel kann Blumenteil sein. Пестилката може да биде дел од цвеќето. Следен збор со двојно значење der Strom или електрична струја. Второ значење му е der Strom, што може да биде речна или водна струја. Warum wir den Strom abstellen? Зошто ние струјата ја исклучуваме? Es bleibt alles ruhig auf dem Strom. Се остана мирно во речниот тек или во речната струја. Следен збор со двојно значење, die Orange, збор кој веќе го знаете, дека значи портокал, но исто така како оранже, без член, ни означува портокалова боја. Да видиме пример. Schmeckt wie Orange mit Zimt. Es schmeckt. Тоа има вкус на портокал со цимет. Das Bronzenschwert glühte orange auf und brach. Бронзениот меч блесна портокалово и се скрши.
Следен збор. Der Pickel ни означува мозолка или секира за планинарење на мраз. Але diese teuren Cremes gibst dir Pickel. Сите тие скапи креми ти даваат мозолки. Wir bergsteigen und klettern mit Eispickel. Ние планинариме и се искачуваме со секира за мраз. Die Weide во превод ливада. То исто така не може да ни означува дрвото врба. Да прочитаме пример. Ich sehe nur eine Weide mit Ponys darauf. Јас гледам само ливада со пони коњи на неа. Und werdet ihn unter der Weide dort finden. Вие ќе го најдете него таму под врбата. Збор со тројно значење. Der Schein, по превод сјај, изглед или дозвола. Manchmal trügt der Schein, понекогаш изгледот мами. Hast du einen Führerschein? Дали имаш ти возачка дозвола? Следен збор со двојно значење ни е зборот die Sichel, во превод срп или облик на полумесечина. Ein Blatt, die Form einer Sichel. Лист во форма на срп. Die Sterne und die Sichel des Mondes besetzen Lichthöfe. Звездите и полумесечината поседуваат ореоли. Одиме понатаму. Со тројно значење die Weise, мелодија. Die Weise исто може да ни значи начин или без член, само како Weise, ни е придавка која ни означува човек кој е мудар или умен. Да видиме некој пример. Ich kann sie nur auf diese Weise bekommen haben. Јас можам нив само на овој начин да ги добијам. Ich kann verstehen, dass sie weise reagieren. Јас можам да разберам дека вие мудро реагирате. Der Otter ни е животното видра или die Otter, вајпер, кој е вид на змија. Овие два зборови се исти, но имаат различен член. Како видра ние во машки род, а како змија во женски род. Ке видиме по еден пример реченица за двата зборови. Sie kämpfte auch wie ein Otter. Таа се бореше исто така како видра. Seine Blicke waren stehend wie die einer Otter-Schlange. Неговиот поглед пробудуваше како вајпер змија. Секунде, тест или новост. Но во машки род како деа кунде ни значи муштерија или клиент. Овие два зборови сигурни сме дека веќе ги имате сретнато во некој од претходните видеа. Das war eine unfassbare Kunde für ihn. Тоа беше неверојатна вест за него. Das war ein sehr spezieller Kunde. Тоа беше специјален клиент. Следен збор, виштоја, данок.
а во среден род како das стоја може да ни означува кормило од брод или волам. Ке прочитаме 3 примери. Wir fordern eine Überabteilung des Steuersystems. Ние бараме ревизија на даночниот систем. Ich werde das Steuer übernehmen. Јас ќе го преземам кормилото. И трета реченица, der Mann schaute am Steuer in den Rückspiegel. Човекот погледна кон воланот на ретровизорот. Следен пример со 4 значења. Е зборот die Platte, кој може да значи диск или плоча, рингла, чинија или висорамнина. Најчесто се користи како чинија. Да прочитаме некои примери. Ich habe eine Wurstplatte bestellt. Јас имам чинија со колбаси порачано. Die Kaffeekanne steht auf der Kochplatte. Ѓезвето стои на ринглата. Следен пример, die Flasche ни означува шише, но исто така може да ни значи некој кој е дудук или губитник. Er entkorkte die Flasche. Тој го отвори шишето. Du weißt doch, dass ich ein schlechter Flasche bin. Ти знаеш сепак дека јас лош губитник сум. Одиме понатаму, der Drache, змеј или ламја, но може да означува хардиен змеј за летање. Hier gibt es seit 1000 Jahren keine Drachen mehr. Тука веќе 1000 години нема повеќе змејови. Das Kind fliegt des Draches. Детето го лета хартиениот змеј. Следен пример. Die Bräuse, лимонада, но може да ни означува и туш. Ich könnte ihr anbieten, eine Bräuse anzufertigen. Јас би можел да ја понудам лимонада да ја припремам. Der Regen überfiel ihn wie eine kalte Bräuse. Дождот паѓаше врз него како ладен туш. Следен збор, die Angel, ни означува јадица за риболов, но die Angel ментеше од врата. Да не ве збунува зборот ангел со македонскиот збор ангел, бидејќи на германски ни е енгел, ако зборуваме за ангел. Er beißt wie ein Fisch nach der Angel. Тој загризува како риба на јадица. Wir können uns nicht zwischen Tür und Angel unterhalten. Ние не можеме меѓу вратата и ментешето да разговараме. Следен пример, der Brand, во превод пожар, жар или можеме да го сретнеме како огрев. Со следно значење ни е болеста гангрена. Der Rocker steckte die Zigarette in Brand. Рокерот ја стави цигарата во жарот. Ich sagte schon, dass seine Brand nicht mein Problem war. Јас веќе кажав дека неговата гангрена не беше мој проблем. Der Berliner е берлинец или жител во Берлин.
но ни означува и крофна со желе. Како крофна со желе, веќе го имаме споменето овај збор во традиционални германски јадења, кое можете да го најдете видеото во плейлистата за бонус видеа. Да видиме пример. Hier schreibe ich über Berliner und Berlin. Тука пишувам јас за берлинци и Берлин. Ich esse gern Berliner. Јас јадам со задоволство желе крофна. Das Blau ни означува сина боја, но Blau ни означува како придавка модро. Der Himmel war von einem strahlenden Blau. Небото беше блескаво сино. Ihre Lippen färbten sich blau. Нејзините усни помодреа. Следен збор, die Brücke, мост на река, но може да ни означува и мост на заби. An der Brücke trafen sie wieder zusammen. На мостот се сретнаа тие повторно заедно. Wenn ich es nicht wüsste, hätte ich ihre Brücke gar nicht bemerkt. Да не би знаел, не би го забележал нејзиниот мост баш ич. Еден збор, der Bund, појас или сојуз. Ein kurzer Ruck am Hosenbund erweiterte die Bundfalten. Краткото влечење на појасот ги прошири наборите. Sie schufen einen einheitlichen Staatenbund. Тие создадоа обединет сојуз на држави. Со тоа завршуваме за ова видео. На крај ќе направиме мала вежба со 5 зборови кои ќе треба вие да го кажете нивното значење. И тоа: флаше, кунде, умцук, бројзе и штемпел. Со наша помош ќе ви дадеме по еден збор, вие ќе треба да ги кажете останатите. Флаше ни означува шише, но може да значи и губитник. Кунде ни е вест или клиент. Умцук, парада или преселба. Бројзе, туш или лимонада. И штемпел ни е пестилка од цвет или печат, или има трето значење како дамка. Со тоа завршуваме за ова видео. Следете не на Instagram профилот како германски јазик онлайн или кликнете subscribe на YouTube. Ако ви се допадна видеото, дадете ни поддршка со лайк и предложете го каналот на друг кој сака да учи германски јазик бесплатно.